Доцна синоќи по куп натпреварот фудбалски клуб Баби Брегалница се одржа годишно собрание на кое се донесоа неколку битни одлуки. Досегашниот вршител на должноста е Горан Даскалов и официјално ја презеде функцијата претседател на фудбалски клуб Брегалница. Една од точките кои беа поставени покрај годишните извештаи беше прифатена и оставката на досегашниот претседател на ФК Брегалница 2008, господинот Ванче Костадинов. Со неговата оставка, предлогот беше доставен, значи, од страна на делегатите како претседател на фудбалскиот клуб Брегалница да бидам јас, Горан Даскалов, и пред тоа едногласно со мнозинство гласови, односно се усвои овој предлог на делегатите на фудбалскиот клуб Брегалница. Така да почнуваме и, односно продолжуваме со една нова историја, а новата историја ќе биде, значи, одржување на фудбалскиот клуб Брегалница во Првата лига и брендот Брегалница да го зацврстиме во овој град. Мора овде да ви честитам на изборот. Тоа значи дека ќе се продолжи оној континуитет воспоставен од поранешниот претседател Ванче Костадиновски за оној успешно трасиран пат на Брегалница од Втора лига во Прва лига. Сега сигурно опстанок во Првата лига и сигурно некои поконкретни, поуспешни резултати. Секако, значи, и Ванче Костадинов како претходен претседател, и мојата должност сега како претседател на фудбалскиот клуб Брегалница е заедно со управниот одбор да бидеме едно тело, да функционираме како едно тело и со тоа, значи, помогнеме фудбалскиот клуб Брегалница да остане во Првата лига. Инаку сакам да спомнам дека управниот одбор од постојаните девет членови сега е зголемен на 15 членови. Имаме нови шест членови управниот одбор, од кои се, значи, повеќето советници, односно сите се советници, знаејќи дека локалната самоуправа го помагаше фудбалскиот клуб Брегалница и предлогот беше да влезат во новиот управен одбор Симеончо Портогеров, Борче Коцев, Мики Љуботенски, Зоран Костовски, Ѓорги Бојаџиев и Љубе Здравков. И оваа одлука исто беше така, значи, едногласно прифатена. Се надеваме дека како досега овој управен одбор што го даде својот допринос за фудбалскиот клуб Брегалница, со овие шест члена ќе постигнеме некој повисок, да не кажам така, рейтинг, не само на клубот, него и на управата, каде што доделените средства од локалната самоуправа правилно се користат, значи, и се употребуваат за развојот на спортот во град Штип. Една од најприоритетните задачи на Горан Даскалов како претседател е достоинствено одбележување на јубилејот 90 години од формирањето на фудбалскиот клуб Брегалница. За таа цел, месец септември е одбран за пригодно одбележување на овој значаен јубилеј, за што уште од сега се вршат неопходните подготовки. За програмските содржини околу овој јубилеј, претседателот Горан Даскалов накнадно и навремено ќе не информира. Колку за потсетување, фудбалскиот клуб Брегалница е формиран во далечната 1921 година, кога е донесена и првата фудбалска топка, а првото игралиште било изградено во реонот Бело Брдо, игралиште кое е возобновено и кое и ден денес постои.